Од пораката која германската канцеларка Ангела Меркел ќе му ја испорача задутре на премиерот Заев за тоа кога Македонија може да се надева на датум за преговори со Европската унија и конечната одлука на Европскиот совет, ќе зависат идните потези на владата, дали ќе има реконструкција или предвремени избори. Преку пораката која што ќе ја добием од канцеларката Меркел, јасното соопштување на кои се известните чекори кои што ќе дојдат, така ќе ги носиме одлуките дома. Уште еднаш ќе потврдам, нема дилеми дека ќе добиеме датум за преговори. Важно е тоа да биде порано. Во четврток очекувам позитивна порака од канцеларката Меркел со прецизни агенди, детали образложени внатре заради тоа што сите земји немаат никаква дилема, ниту било каков аргумент против за добивање на датумот за Северна Македонија за почеток на преговори со Европската унија, така да само треба да ги знаеме точно кога ќе бидат конкретните одлуки донесени. За Заев сепак средбата со Меркел е клучна, бидејќи од неа ќе зависат идните одлуки на СДСМ. После средбата во четврток следува веројатно идниот викенд седница на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Нашите коалициони партнери сме постојано во координација во зависност од одлуката и на парламентарното мнозинство, дали тоа ќе додржи, дали навистина ќе продолжи во тој пат, така и ќе ги донесеме одлуките. Заев верува дека месец јуни ќе ги заокружи сите политички одлуки на домашната политичка сцена. Истовремено додека Заев ќе се обиде да извлече конкретен датум од Меркел за старт на преговори со Европската унија за земјава, претседателот Стево Пендаровски ќе замине во слична мисија, но во Брисел, каде ќе се обиде да добие потврда за датум за преговори од Европската унија. Очекувам дека на средбите во Брисел ќе добијам целосна потврда дека заложбите на сите чинители таму, без исклучок, се во насока на тоа дека нашата земја ќе добие датум за почеток на преговорите. И тоа не само поради поширокото обкружување, туку пред се поради фактот дека тоа го сработивме и заслуживме. Пендаровски комува ќе му биде прва посета на Брисел, но и прво патување надвор од земјава како председател за премислувањето на Германија околу датумот е на став дека Берлин секогаш била една од клучните земји која подржувале земјава кон Европската унија и НАТО. Според Пендаровски, нито еден сериозен политички фактор во Европската унија не вели дека земјава нема да добие датум и оти најголемиот предизвик во целиот процес е времето на чекање, поточно факторот трпение. Во овој момент, неспорно е дека ние ќе добиеме датум за почеток на преговори во наредниот период. Прашањето е дали во нашиот поларизиран внатрешно-политички амбиент ќе биде целосно согледан фактот дека од наша страна работата е завршена, а евентуалното одлагање би се должело на прашање и процеси кои се надвор од нашето влијание. Непочнувањето на преговори со Европската унија, тој смета дека ќе ги скомплицираат работите од политички аспект во земјава, поточно ќе се загуби досегашниот момент на забрзување на реформите. Во контекст на реформите, Заев пак ја нарече лицемерна идејата на лидерот на ВМРО-ДПМН да ја понуди на власта свои работни групи кои би ја помогнале во реформите до октомври, бидејќи, како што рече Заев, до октомври нема извештај на Европската комисија за земјава.